Но, кој сега ни го одзема зборот и насилно ни го краде говорот? Кој ни го замолчува чуварот и повторно, повторно ни го корне коренот? Кој? Кој? Мендо Димовски. Длабочини. Во напатена земја со длабоки лузни изгореници, во земја на дволичен камен и сончевина, во Лазарополе и Галичник, повторно ја слушнав Антевата длабока песна. Стиховите, зеленилото и цветовите заедно и магично се слеа во моите внатрешни зеници. Лазарополе, јуни 2014. И сега една песна на мојот брат Живко. Не е проблем. Светин. Светна терапија. На сликарот Светин. Да, да. Среде длабоко море од тага се појави цветен сончев остров, топло да прозрачи, со љубов, со љубов и надеж, исцелително да ги ублажи болките и да ни ги отргне тажните мисли, во нас да остави светлосна трага. 16 октомври 2021, Скопје.